Штип слави 75 години од востанието на македонскиот народ. Градот го прослави 11 октомври, ден кога се случила првата акција, која значела почеток на востание против окупаторот. Припадниците на Прилепскиот партизански одр Гоце Делчев, формиран во место Црвени стени близо Прилеп, се распределени во три групи. Го напаѓаат бугарскиот полициски участок и затворот и вршат преки на телефонските врски и електричната инсталација. Тогаш се поставени темелите на македонската државност. За прв пат, после толку многу востанија и војни, издржува ја целокупната агресија од фашистичкиот окупатор и успева да создаде своја слободна и независна Република Македонија. Во народно-ослободителната борба, Штип имал голема улога. Во текот на востанието, градот дал над 150 жртви борци, а најмалку 600 штипјани биле жртви на фашизмот. Ние како штипјани треба се гордееме, бидејќи врвните раководители во НОП беа од Штип, начело со Михајло Апостолски, тука беше Киро Глигоров, тука беше Емануел Чучков, значи значени личности. Штип во таа вечна борба за слобода, посебно во НОП, даде големи жртви. Тие жртви се на некој начин забетонирани во слободата на оваа држава. Значи од загинатите и стреланите во Долани, стреланите во Крупиште, убиените наши младинци во Судик. Честитки по повод празникот, денес упатија двете најголеми политички партии. Овој ден е многу значен за македонскиот народ, бидејќи овој е датум кога една генерација пред 75 години се вложила за ослободување на Македонија, а ние во овој момент само можеме да им се поклониме на нивната храброст и жртва што ги дале во тој период. Обележувањето на денешниот ден не представува само чин на сеќавање на овој историски ден, туку представува чин на подсетување на страдањето на македонските граѓани, како и чин на храброста на сите оние кои се гренаа во борбата за слободата. Востанието во 1941-та, македонскиот народ го почнал со 1000 партизани, а војната ја завршиле во добро организирани воени формации, чија бројност достигна и до 110 илјади војници. Од нив 66 беа прогласени за народни херои.